Покажи. Ќе зем, но долго не ќе Вилијам Шекспир! Бранете, ангели, Божји слуги. Дух, здрав ти си или демон зол? Па макар носел звуци небесни, адски смрад, со лоши мисли, милостиви, ти доаѓаш во облик што ко да бара да те прашам нешто. Ти се обрнувам како на татко. Крал и круна данска. Проговори ми. Не пуштај ме да умрам од незнаење. Зошто миросаните ти мошти твоја скинале погребната покривка? Зошто саркофагот во кој мирно положен те видовме ги скинал тешките од мрамор вилици за да ти isfrли пак надвор? Што ти значи ова? Што? Иако труп, во челик си од пак излегуваш на месечинава, правејќи ја ноќта страотна, а нам, шутраците на Бога, толку грозно ни ја земаш свеста со мисли што се вон досегот на нашите души. Кажи што е ова? Зошто? Што да правиме? О, војско ангелска! О, земјо! Кој друг? Да викнам ли по пеколот? Гадост! Држи се о срце, а вие жили не старејте, туку исправете ме. Да те помнам ли? Да, кутри духу. Седор памет има во овој сматен череп. Да те помнам ли? Па јас од таблата на сеќавањето ќе ги избришам со еден замав. Сите плитки глупости, сите книшки изреки, сите поими, сите впечатоци што таму искуството и младоста ги впишале. И само твојата заповед ќе живее во томот и книгата на мојот живот, не смешани со нешта пониски. Да, жими небото. О, жено погубна! О, злосторник со насмев! Проклет злосторник! Таблиците. Треба да запишам дека човек може да се смешка и смее, пак да биде злосторник. Бар сигурно во Данска. Да, чичко. Ете си. Сега зборот прав. Помни ме. Се заколнав на тоа. Така и ќе биде. О, камо да се стопи тоа гнасно и прегнасно месо да окопни па да се претвори во роса. Или да немаше бар закон вечниот против самоубиството. Боже. Боже. О, колку заморни, блантави, плитки и бескорисни изгледаат
Ливена градина е тој до семето обрасната во бурјан буен густ. Зар до таму да дојде? Мртов пред 2 месеци. Не 2 дори. Не 2. Крал толку одличен кој беше Аполон за овој сатир. Со љубов толку полн кон мајка ми што ни ветер небесен не би пуштил да ја го груби лицето, небо и земја, зар морам да се сеќавам. Па таа беше срасната за него. И хранејки се од него незината глад вез ден растеше, па сепак не мина ни месеца да не мислам на тоа. О, слабост, ти се вика жена. Не еден месец пред дури да изветва ти чевлите со кои го следеше татковото тело кон ниоба сета солзи. И таа. Боже, па и цвер без разум би жалал подолго. Таа се мажи за стрико ми. За брат на татко ми сличан кој јас што сум на Херкул. За еден месец пред солта од солзите најнечесни да престане да ги печа подоените очи се омажи. Таква лоша брзина и спретност да скокна во постела родоскверна. Не, тоа не може да испадне на добро. Но пукни срце, јас морам да си го држам јазикот. Со Бога напред. Сега сум сам. Каков подлец низок роб сум јас. Чудовишно зар не е што тој актер овде во една драма, во еден сон од страст се натера себе во фантазија до таа мерка што ликот му пребледе, му навреа солзи, му се смати видот, го скрши гласот и целиот свој лик го сообрази со својата фантазија. И сето тоа сал за ништо, зарем не? Да, за Хекуба. Но што му е нему Хекуба и што е на Хекуба, тој па за неа да плаче? Што би сторил тој да го има мотивот и поводот за страст што јас го имам? Би ја натопил сцената со солзи, би им раскинал уши на гледачите со грозен монолог. Виновникот би полудел, невиниот би штукнал, неукиот би збудалил и би сразил сосем и уво и око. А јас? Малодушен и тапо во калтач мам го замаен. Неосетлив за мојот долг. И не велам ни збор ни за кралот, не, кој доби круна, кралица и живот скап со дело проклето. Се плашам, зар? Кој ми вика подлец ме чука по глава. Ми скубе брада и в лице ми ја дува, ме штипе за нос, ме колка со лаги до гушење кој го прави тоа. О, рани Божи, треба се да поднесам. Бидејќи гукам како гула, па немам ни жолчка гнетот да си го сгорчам. Та попрвин би ги изгоил сите стрвојади со мршава на роб. Ти, крвав, корав, злосторник без совест. Ти блуден предавник и гад родоскверен. Не одмазда! До какво магари сум јас? Зар смелост е што јас ко син на татко мили и убиен на одмазда од небо и од пекол спотнат, ко курва срце зборови да истурам и како роспија да колнам? Зар ждребе? Плукам јас на тоа, пу! Растреси се ти мозоку! Сум чул за кривците на представа да седат, па од самата уметност на сцената да бидат толку стресени во душа што веднаш да ги откријат злоделата. Убиството и да нема јазик ќе прозбори со орган почуден. Ќе им кажам веднаш на актериве пред чичко ми да играат нешто ко убиството на мојот татко. Ќе внимавам на неговиот поглед, ќе го пронижам до живец, па сала ко се штрекне, ќе знам што да правам. Духот што го видов можеби е ѓавол. А тој има моќ да се преправа во образ допадлив, да, и можеби со мојата меланхолија и слабоста тој ги демне токму тие души ме мами тој за да ме проколне. Ќе
Имам поцврсти бар причини од ова. Представата ќе биде замка. За кралската совест да проголта мамка. Побарал ли некој вака жена? Освоил ли некој вака жена? Ќе ја земам, но долго не ќе ја држам. Јас мажот и свекорот и ги убив. Во часот препон со омраз ја сретив со клетви на уста. Со солзи в очи пред жртвата на омразот мој и се против мене беше. Господ, совеста, пријател немав да ме подкрепи. Освен ѓаволот лично и лицемерието мое, сепак ја освоив. Се за ништо. Срем принцот храбар веќе го заборави. Маш Едвард кого пред 3 месеци во лутина кај Тјуксбери го убив. Поубав и посмел витез што Бог во миг на штедрост го создаде, млад, мудар, од крв кралска во светот ширен не ке се роди. Таа сепак на мене погледот го фрли. Што златниот цвет на принцот го свенав и вдовица в постела ја направив. На мене што ни четвртот Едвард не вредам, на мене грд и алипен. Војводството за паричка го давам што вака лошо сум се подценувал. Потажи ми Господ, маж во мене гледа, маж привлечен и допадлив. Огледало ке купам. Ке порачам 20 мајстори алишта на љубави да ми сошијат. И бидејќи сам сум за издршка, со мал трошок ке се одржувам. Но првин пријателон в гроб ке го сместам, а потоа кај Ана се враќам липајки. Свети ми сонце личен да се гледам, сенка во гледало, јас да си следам. Говорете ги зборовите, ве молам, како што ви ги изговорив јас, да ви се лизгаат низ јазик. А ако ги джвакате како многумина од вашите колеги, подобро и телал со барабан да ги извикува моите стихови. И не сечете го воздухот како со пила вака, туку бидете во се умерени. Зашто и во бурниот порој, а јас би рекол во виталот на вашата страст, морате да имате и да зрачите со мерка што ќе ја даде благослов. О, ме навредува до срце кога слушам како некој збитак со перика на тиквата ја кине страста во крпи и партали, како им ги дупита панчињата на простаците од партерот, што во повеќето случаи не се способни за ништо, освен за необјасниви пантомими и врева. Би го дал таквиот под камшик, што го потурчува турчинот, што го надироди Ирода. Ве молам, избегнувајте го тоа. А не бидете ни премногу кротки. Туку нека ви учи собственото чувство за мерка. Прилагодете ги движењата со зборот, зборот со движењата, со посебна предпазливост да не ја пречекорите природната скромност. Зашто се што е претерано е против смислата на играта. А нејзината цел, во почетокот и сега, била и е да држи тукуречи огледало спроти природата. На доблеста да ја го покаже собствениот лик, на подбивот собствената слика, а на поколенијата и човекот нивниот собствен облик и отпечаток. А ако претерате во ова, или потфрлите, макар што науките ќе ги натерате само на смеа, упатените само ќе ги јадосате, а судот на макар еден од нив со ваша дозвола го претегнува секој оној од друга театарска маса. О, има актери што сум ги гледал, а нив ги фалеле и тоа високо, кој, да не се изразам богохулно, немали ни акцент на христијани, ниту пак држење на паганци, рисјани или на било какви други луѓе. А толку се перчеле и ревеле што мисле дека нив ги направил некој измеќар на природата. Па не ги доправил. Толку одвратно го имитирале тие се она што е човечно. О, поправете се сосем. И тие што ви ги играат шутовите, нека не зборуваат повеќе од напишаното за нив. Зашто има некои од нив што се смеат сами од себе, за да ги насмеат неколцината недоквакани гледачи, а може би токму во тоа време се расправа некое битно прашање за целата драма. Тоа е криминално и покажува најжална амбиција кај шутот кој со неа се служи.
Појдете и подгответе се. Каде ми е злочинот? До небеса тој смрди и носи клетва најдревна на братоубиство. Колку страстно и да сакам, јас не можам да се молам. Од желбата гревот мој е појак. Па како човек кон двојно дело свртен, се двоумам што да почнам прво и не правам ни едно ни друго. Што ако ракава, проколната со крвта братска, стана подебела од кога да е? И нема ли небото милосрдно ни толку дожд, за да ја побели ко снег? Што ке ти е мило што не гледа во очи на злочинот? И нема ли молитвата мој двојна, да пат ни предскаже предпаѓање, а штом сме паднати да даде прошка? Кренам поглед, вината ми е помината. Но, со каква молитва да почнам? Прости ми за подло убиство. Но тоа не оди, бидејќи уште јас го уживам се, она за кое што убив. Круна, кралица и власт раскошна. Зар може некому да му се прости, а се зачува? Во расипаните текови на светот, злосторната ни рака со злато може да се искупи од правдата. А често гледаме со пленот злосторен да се подкупи самиот закон. Но така не е горе. Таму нема мрдање и делото се гледа во права боја. А ние мораме пред образот и лицето на гревот наш да посведочиме. Тогаш? Што тогаш? Што останува? Да пробам што може и што не може со кајање? Но што може кога не можам ни да се покајам? О, очај! Огради црни како смрт. Од душа сплеткана. Се бориш да летнеш, а уште поќе се заплеткуваш. На помош, ангели! Та барем пробајте! Тврдоглави колена и срце, свиткајте ги жиците од челик, смекнете се ко тетиви од бебе, што туку родено. Се може уште да се подобри. Се. Да бидеш или не, прашање е сега. Дал поблагородно за духот е да издржиш пред праќите и стрелите на бесната судбина или оружје да кренеш против море неволи за во борба со нив да им ставиш крај? Да умреш. Да заспиеш. И ништо повеќе. Спиејќи да кажеш крај му ставив на срцеболот, на безброј потреси од животот што ова тело ги наследило. Скончило е тоа што усрдно го пожелаш да умреш спиејќи. Да спиеш. Може би да сониш. Да, тука е сопката. Зашто во тоа спиење по смртта, со ништата што би можеле да дојдат, што веќе сме го сметнале од себе смртниот метеж, мора да не сопнат. Ете го обзирот за кој што толку беди трпиме.
Кој наку би ги поднел камшикот и подбивот на времето, злата од угнетувач, навредите од гордите, маките од презрената љубов, бавноста на законот, безочноста на власта, клоците што заслугата ги прима стрпливо од безвредни сам. Кога можеш мир да најдеш со гола кама, кој инаку би носел товар со брефтање и пот на тежок живот? Да не буни стравот од нештото по смртта. Таа земја неоткриена од чие царство не се вратил уште ни еден патник. Тоа нас не тера да спремно си ги носиме овие зла, а не да летаме по другином непознати. И така, свесноста кукавици не прави сите нас. Вродената бојана одлучност побледува од болни брчки мисли, а потватот за устрем највисок за миг се спушта стрмо, губејќи висина и паѓа во бездејствие. Но мир, убавата Офелија, о нимфа во твоите молитви спомни ми ги ти сите гревови. Колку сите прилики се против мене, што тапата ми одмаздаја мамузот. Та што е човекот што главна добивка и корист му е храната и сонот? За скот. И ништо друго. Секако, тој што нас не создал со толкав расудок да гледаме напред и назад, не ни дал мог таква на Бога сличен разум да му овлоса во нас неползуван. Да заборав животински е тоа. Имам некој плашлив обзир што мислам преопширно за последиците. Со една сал-четвртина на мудроста, а 3 дела кукавички. Јас зошто живеам да велам сал, тоа треба да се стори. Кога имам и причина, и волја, сила, средства тоа да го сторам. Ме бодрат примери ко земја огромни. Сведок е војска во толкав број порив, под водството на еден млад и отмен принц, чиј дух вознесен со божанска амбиција се плази на невидливиот исход, изложувајќи се несигурно и смртно, тој на се што смеат смртта, опасноста и среќата. Па дури и за лушпа од јајце. Вистинската величина е да не се буниш без голема причина, но биди велики за сламка кога фаќаш кавга штом честа е на коцка. Кај сум тогаш јас? Што имам татко убиен, а мајка обесчестена. Со сите потици на разумот и крвта. Сепак спим. А е, за собствен срам, ја гледам смртта на овие 20.000 луѓе. Што за илузија, за кеф и слава кон гробот одатко во постела, борејќи се за место што не може за бојни да ги смести, што ни гроб, ни јама општа не може да биде за сите паднати. О, мисло! Реди дела крвави, и ништо не вреди. Погледај сликата. И
и она. Портрети се на двајца браќето. Види моја милоста на ово чело. Со кадри на Аполон. Со веги како Јупитер. Со око на закана и заповед. Па става како гласникот Меркур кацнат на врв што небото го целива. Со склади спој врз кој по еден печат удрил секој бог. Давајќи му на светот залог свој за човекот. Ете што беше машти. А гледај ваму што следува. Овој ти е мажот сегашен, ко клас главносој што братот свој го столчи. Сар немаш очи? И не вели дека од љубов, зашто на твоја возраст крвта веќе си го тлее жарот. Го покорува и чека суд. А кој ли расудок би спаднал од ова на она? Сетило ти имаш, секако или инаку не ќе можеш да сеќаваш. Но секако сетилото ти се фатило. Зашто ни лудоста не би сгрешила, ни сетилото би станало роб. Но сепак би задржало бар трошка од својот избор за да се послужи во ваква разлика. Кој ѓавол сал те намами на ваква лажна среќа од слепец? Ни окото без осет, ни осетот без вид, ни глув, ни сакат слеп, ни мирисот без се, ни болниот дел на едно сетило не би можел да поштукне баш толку. О, очи, о, срам, каде ви е пердето? О, пекол бунтовен, што можеш бунт да кренеш на Господјата за младоста во пламен. Дај доблеста да биде како восок што се топи в оганот свој собствен. Дај нека го снема срамот што жарта влече се. Па дури мразот толку силно гори. А разумот го води страста. Друг конј дајте ми! Рани речете ми. Милост, Исусе, ти вкусоно, о совест кукавна колку ме мачиш. Светлото е сино, полно ке црно, ладни трпки по тело ме лазат. Од што се плашам. Од себе. Друг нема. Ричард го сака. Ричард. Да. Јас сум јас. Има ли убиец овде? Не! Да! Има. Јас? Бегај! Зар од себе? Знам зошто не се одмаздувам. Зар сам на себе? Не. Се сакам. За било кое добро што сам на себе сум го направил. О, не попрво би рекол се мразам за делата грозни што сум ги сторил. Подлец сум, сепак лажам, не сум, глупчо, ајмо за себе збори, глупчо, не ласкај си. Со
Совест е илјада јазици ми има и секој јазик приказна кажува и секоја приказна вери сум подлец. Кривоклество! Кривоклество најлошо убиство! Убиство најстрашно! Сите гревови сторени со ред во сурија на суд се дерат виновен е! Виновен! Очен сум. Никој жив не ме сака. Ако умрам, никој жив не ќе ме жали. А зошто? Што ми јас за себе, во себе милост не наоѓам. Чинам душите на сите што ги убив шатор ми дојда со закана дека утре од маздата врз главата на Ричард ќе падне. Кралство за конј давам!